Во Дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Во Дојран нема пирани, туку амазонски паку, капачите безбедни. Додека во Дојран има амазонски паку, во Охридското езеро снимена неавтоктона жилка. Нов странски инвеститор влегува во Македонија. Агрикорп го откупи мнозинскиот пакет на компанијата Бонум. Како да им се пристапи на првачињата на стартот на школската година, во Дневников разговараме со психологот Анастасија Настеска. Brain-o Brain започнува со уписи на нови деца. Во Охрид од 2 до 4 септември ќе гостуваат околу 150 витези темплари од целиот свет, како дел од големиот годишен интернационален собир на витези темплари. Во Куратица оваа година по втор пат се одржува офроуд авантурата Куратица 2016. Објавен јавен повик за подигнување на овошни и лозови насади, насади со медоносна флора, ароматични зачински растенија, како и набавка на приплоден добиток од регистрирани организации во Република Македонија. Од спортот, Охридскиот ракуматен клуб Охрид 2013 го освои третото место на меморијалниот турнир во Прилеп во чест на Миле Нешковски. Покрај за ова и вообичаен избор на вести од спортот и светот, започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Место за паника нема. Рибата во Дојранско езеро не е пирана. Станува збор за амазонски паку. Започна изградбата на гасоводот на делницата Штип-Неготино. Во Турција се одбележува националниот празник на победата. Останете со нас. Првиот Дневник започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв Дневник на регионалната телевизија О2. Капачите не се загрозени во Дојран. Во водите на Дојранското езеро не плива смртоносната риба пирана, туку амазонски паку. Алармот се крена откако викендов рибар бил каснат од сомнителна риба која за прв пат се закачува на рибарските мрежи. Риба која личи на злогласната пирана два пати изминатиот месец била уловена во Дојранското езеро. По првичните објави на социјалните мрежи каде кружа информации дека се работи за еден вид пирана која успеала и да касне за рака еден од рибарите, денеска локалните власти од Дојран официјално потврдија дека ваква риба е фатена во езерото. Според градоначалникот Борче Стамов не се работи за автохтона риба, туку таа е најверојатно намерно пуштена во водите за да се наруши сликата за Дојран како успешно туристичко место. По фаќањето на една не автохтона или не специфична риба за Дојранското езеро од страна на концесионерот на Дојранското езеро, бев и лично информиран, меѓутоа и од негова страна беа информирани и надлежните институции како Институтот за сточарство и рибарство и Хидробиолошкиот институт на кого им ја дадена мостра од таа риба. И се очекуваат резултати, колку што сум информиран, да се покаже кој вид на риба е, каква е, во какви услови живее, дали е автохтона или пуштена, што треба да се потврдат нашите сомнения дека е станува збор за пуштање на риба од страна на несовесни граѓани. Но сепак останува да се разгледува мотивот. Свесни сме дека цело лето, па и повеќе месеци наназад се води одредена хајка против Дојран и ако тоа беше целта да се наруши летната сезона, да се прикажат локалните власти како некомпетентни, овој налудничав чин на пуштање на една таква опасна риба во Дојранското езеро не може и не треба да се бара оправдување.
И собственикот на фирмата концесионер на езерото, Фишилан, потврдува дека оваа риба е наменски пуштена во езерото, бидејќи, како што вели, мрежите секој ден ги пуштаат на истата локација, од каде што два пати е фатена рибата, но од тогаш не се случило да уловат ваков вид. Фишилан дојел како концесионер за стопански рекреативен рибов на Дојрландско езеро пред своето текуно работење на 11 август во присобирање на мрежите. Во една мрежа имаше патно една алоктон вид на риба, непозната не е својствена за Дојрландско езеро. Веднаш од моја страна беше истата пратена до Институт за сточарство во Скопје за детална анализа и мислење за кој вид на риба се работи. Исто така, на 22 август се фати уште една таква риба од страна на еден рекреативен рибовец на истата локација. Истата таа риба беше пратена во Хидробиолошки институт Охрид. Ова е втор пат сезонава да се нарушува угледот на Дојран како туристичко место. Првиот пат беше информацијата дека водата во Дојранското езеро е загадена и не треба да биде дозволено капење, што ја објави Институтот за јавно здравје за после неколку недели да ја повлече и да излезе со нова информација дека во езерото може да се плива. Додека во Дојран има амазонски паку, во Охридското езеро снимена неавтохтона желка. Нашиот сограѓанин Љупчо Лепи кај Лагадин снимил црвеноушаста желка, која припаѓа на семејството блатни желки, кои пак представуваат најпопуларни желки миленици во светот. Во водите на Охридското езеро е забележана желка која не е автохтона, односно црвеноушаста желка, која припаѓа на семејството блатни желки кои пак представуваат најпопуларни желки миленици во светот. Снимка од оваа желка направи нашиот сограѓанин Љупчо Лепи, кој за О2 вели дека снимката ја направил кај Лагадин. Црвеноушаста желка присутна е како домородно животно во САД и Северно Мексико, но денес ја има и на други места поради пуштање во дивина од собственици. Во многу подрачје важи за инвазивен вид, каде се наметнува врз домородните видови и спаѓа во стоте најнаметливи доведени видови во светот, според Меѓународниот сојуз за заштита на природата. Оваа желка е речиси сосема водно животно, освен кога се сонча и кога положува јајца. На копно е прилично брза, а исто така и добар пливач. Ловат плен и се обидуваат да го фатат кога е можно. Се труди да избегне средби со грабливци и луѓе, кога ќе видат непријател му бегаат со нивното познато слизнување. Црвеноушестата желка е забележана кај Лагадин на длабочина од 2 метри, а сезоната на парење на овој вид желки се одвива во мај. Женката полага по 2 до 30 јајца одеднаш и ова може да се повтори до 5 пати годишно. Црвеноушестата желка достигнува полова зрелост на возраст од 6 до 8 години. По парењето на женката понекогаш и требаат неколку недели за да ги положи јајцата, а квачењето трае од 60 до 90 дена. Магистралната гасоводна мрежа од Штип до Неготино во должина од 36 километри започна да се гради денеска. За неа ќе бидат инвестирани околу 16 милиони евра. Изградбата на овој гасоводен систем е од големо значење за државата, а ќе придонесе за зголемување на економскиот раст и развој на сите региони. Денеска започна изградбата на магистралниот гасовод на делницата Штип-Неготино, која е во должина од 36 километри. Ова е втор дел од проектот за изградба на националниот гасоводен систем во Република Македонија. Инвестицијата тежи околу 16 милиони евра. Изградбата на овој гасоводен систем е од големо значење за државата, а ќе придонесе за зголемување на економскиот раст и развој на сите региони, рече пред присутните премиерот Емил Димитриев. Истовремено, преку овој капитален проект, придобивки ќе имаат и сите јавни објекти и јавни установи, но пред се придобивка ќе имаат граѓаните од причина што со изградбата на дистрибутивните мрежи на природен газ, кој ќе следува во наредниот период, ќе се овозможи директна негова достапност на домакинствата и директна можност за намалување на трошоците на граѓаните за сметките за струја и грејење на домакинствата. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски рече дека ова е само доказ колку владата е посветена за изградба на националниот гасоводен систем во државава. Изградбата на магистралната гасоводна мрежа во Република Македонија подразбира изградба на 6 магистрали, за кои Министерството за транспорт и врски веќе изготви целосната проектна документација. И тоа, оваа делница што денес ја започнуваме од Неготино до Штип, вкупната должина е 36 километри, а очекуваме биде завршена следната година.
Делницата од Неготино Кавадарци па се до Битола во должина од 92 км и делницата Скопје Тетово Гостивар во должина од 76 км. За овие делници веќе се обезбедени средства во висина од 90 милиони евра. Паралелно со изградбата на оваа делница во текот на следниот месец се очекува да започне изградбата на гасоводните делници Неготино Прилеп Битола и Скопје Тетово Гостивар, со што ќе се заокружи првата фаза од изградбата на националната гасоводна мрежа. Практично ова е дел од првата фаза која што има неколку делници. Првата делница беше помеѓу Куманово и Штип, која што се заврши минатиот месец, инвестиција вредна 75 милиони евра. Втората фаза, втората делница од првата фаза е токму овој, од Штип до Неготино, Неготино Кавадарци тука е. Третата делница од и четвртата делница од оваа прва фаза ќе започнат да се градат следниот месец, а тоа се помеѓу Неготино и Кавадарци, Прилеп и Битова и Скопје, Тетово и Гостивар. Со изградбата на оваа делница се овозможува поврзување на Неготино со Кавадарци. Изградбата вклучува машински, градежни и електроработи, како и катодна заштита на целиот систем. Во состав на овој гасовод се и две мерни станици, наменети за снабдување на градовите, како и 4 блок станици. Со изградбата на оваа делница се овозможува поврзување на градовите Неготино и Кавадарци, со што граѓаните на овие градови ќе имаат пристап до природниот газ и можност за користење на придобивките кои ги нуди овој енергент. Изградбата на делницата Штип Неготино се очекува да заврши до крајот на следната година. Нов странски инвеститор влегува во Македонија. Агрикорп го откупи мнозинскиот пакет на компанијата Бонум. Оваа информација утринава на својот Facebook профил ја објави председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. За оваа последна инвестиција, Груевски, одговарајки на новинарско прашање, потенцира дека е значајна, бидејќи ќе придонесе за реорганизација на компанијата и зголемување на бројот на вработените. Нов странски инвеститор влегува во Македонија. Агрикорп го откупи мнозинскиот пакет на компанијата Бонум. Информацијата утринава на својот Facebook профил ја објави председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. За оваа последна инвестиција Груевски, одговарајќи на новинарско прашање, потенцира дека е значајна бидејќи ќе придонесе за реорганизација на компанијата и зголемување на бројот на вработените. Компанија која што ќе даде дополнителен импулс на сегашната компанија и во делот на инвестициите што ќе ги направи внатре во компанијата и модернизација на производството, проширување и така натаму, но и во делот на нови вработувања. Така што тој аспект ќе дојде и до модернизација на нивното производство. Тие се главно фокусирани на производство на печурки и пакување на печурки, но и на други земјоделски производи. Имаат пиперка, имаат и други земјоделски производи. Така што на некој начин ќе го направат своето производство поквалитетно, помодернизирано, ќе го прошират и ќе го зголемат бројот на лица кои што им се потребни да работат. Агрикорп Инвест Монако Ресурс Груп е меѓународна групација, присутна во 25 земји, се занимава со бизниси од областта на земјоделие, метали и минерали, енергија и финансиски сектор. Инвестицијата во Македонија тие денес ја објавија на својата веб страна. Летниот распуст е при крај, тоест за еден ден ќе задзвони првото звоно кое ќе го означи стартот на новата учебна година. Учениците се пред нови предизвици околу тоа како ќе се снајдат со новите обврски кои се пред нив. На голем стрес се изложени и првачињата кои за прв пат ќе запливаат во школските води. Во дневникот гостини е психолог Анастасија Настаска, која со нашиот колега Трајче Ристески ќе ни ги откријат потребните чекори за заеднички да им посакаме добре дојде на сите дечиња ученици во новата 2016-2017 година. Трајче, ако се слушаме, повелете со разговорот. Токму така, Адриана, како што најави, за некој ден, односно четврток, 1 септември, започнува новата учебна година за учениците, а тоа представува враќање на старите навики, односно за првачината, за најмладите ученици и нова средина со нови луѓе.
По тој повод, денеска мој соговорник ќе биде психологот Анастасија Настеска, која ќе ни открие, како што и самата најави, како луѓето да се однесуваат, односно родителите, со своите деца за да го намалат стресот. Добар ден. Добар ден. Како родителите треба да се однесуваат, односно за полесно учениците да се вратат на старите навики и за се помалку да бидат изложени на стрес ученици. Како што самите и кажавте, значи 4-ток, 1 септември стартува новата учебна година. За некои е тоа ведување со старите пријателчиња, другарчиња, значи кон познатото сепак, а за некои, за другите, посебно за првачињата, е влегување во нова средина со нови предизвици. Како и самите што кажавте, можда за некого ќе придонесе тоа како страв, за неко од нешто што е ново, од нешто неочекувано, што кај нив може да предизвика страв од неуспех, страв од одвојување од семејството, страв од некои работи кои што не ги доживеале и сега му се на прагот на новите успеси и предизвици. Како родителите треба да постапат со овој испитувањето и комуникацијата со децата на почетокот од оваа учебна година? Така, значи како и самите што знаеме, значи децава се една жива сепак материја маса која што сепак треба се обликува и да се пристапи пред се со љубов и со разбирање. Значи родителите посебно кон првачињата во за влегување во новите средини, во кон новите успеси треба да пристапат со многу љубов и со многу разбирање. Значи да им наметнат, не да им наметнуваат на децата да децата обврски, туку децата сами да ги почнат да ги прифаќаат тие обврски, да се чувствуваат дека да го засакаат училиштето, да се чувствуваат сигурни и безбедни во училиштето. Да им се стварат чувство на љубопитност, да ги мотивираат децата да разговараат со нив, да ги стварат кај нив работните навики, но не само наметнување сега и одма да се сработит некоја работна задача, туку да му остават на детето простор самото, значи да ги совлада работните задачи, а тие само да го наблюдуваат и да му помогнат со потикнување. Мислам дека тука едните од моментите кога најчесто и самите родители за своите неуспеси сега сакаат да ги искористат преку децата, значи да ги наметнат својот неуспех кон успесите да ги постигнат и децата. Тоа е погрешниот пристап. Како да се намали стресот и кај оние деца кои се враќаат на школските навики, а исто така и кај оние кои за прв пат ќе се сретнат со оваа средина? Така, стресот значи најчесто од новата средина за секој, значи дали е возрастно или дете, а посебно на детската психа е подложна по емотивно по лабилна, да кажам, во случај што се тие поосетливи, значи прагот на осетливост е кај нив по изразен. Заради тоа потребно е родителите значи да разговарат, а посебно можам и да кажам дека и оние деца кој што оделе во градинки, макар не мора да се ставиме потполна на значи чиста линија, дека оние деца кои што оделе во градинка полесно се адаптираат на новите средини, но сметам дека сепак градинките кои што децата ги посетувале послободно навлегуваат во тие нови средини и на нив му е таа средина како нешто сепак ново, но поради што веќе поминале низ градинките дека можат да се најдат и во ситуации да во новата средина да се снајдат. И за крај, како би им посакале успешен старт и нова учебна година? Па, јас мислам дека родителите да имаат пред се љубов и разбирање, да ја потикнат креативноста и љубопитноста кај децата, да бидат повеќе со нив, за секој мал успех да ги пофалат. Значи да се радуваат за секој најмал успех со децата. Значи секоја најмало постигнување на успех може да потикне кај детето се поголема значи желба и љубов кон училиштето. Да не се стварат оние стравови, кажано фобии, да речам психолошки, од училиштето, кој што понатака да се развие детето како личност, морално, психичко, емотивно стабилна личност. Студио, тоа беше психологот Анастасија Настеска, која ни откри како родителите треба да постапат на стартот на учебната година. Дали може би ви имате некое прашање? Ви благодарам, Трајче. Ова беше доволно, навистина добронамерни совети кои што се надевам дека ќе бидат добредојдени кај сите родители и кај децата кои што од четврток започнуваат со старите навики во училиштата и секако се надевам дека се расположени за уште многу знаења оваа учебна година. А ние продолжуваме понатаму со уште една информација од областта на образованието. Брено Брен започнува со уписи на нови деца. Од Центарот за развивање на животни вештини велат дека можности
услугите кои ги нуди центарот ќе ги презентираат в сабота на отворениот ден за БОП програмата во просториите на Црвен Крст од Охрид. Инаку оваа програма нуди уникатни, проверени и ефикасни техники и вештини имплементирани од високо професионални тренери со искуство во работа со деца и обучени според меѓународните стандарди. Програмата овозможува развој и целосно искористување на мозочниот потенцијал и да бидат способни да ги користат двете хемисфери на мозокот, подеднакво и ефективно. Центарот за развивање на животни вештини Брејно Брејн Црвен Крст Охрид започнува со уписи на нови деца од 4 до 14 годишна возраст, заинтересирани да ја следат интернационалната Брејно Брејн едукативна програма, преку која ќе имаат можност да ги стекнуваат, развиваат и потврдуваат своите способности, концентрација, меморија, нумерички и вербални вештини, способности за учење, креативност и имагинација, лидерство, самодоверба, визуелизација, решавање на проблеми. Имаме капацитети секако и технички и материјални, но и човечки ресурси. Имаме еден нов тренер кој што е обучен и ќе започне со програмата, значи вкупно ќе работат три тренери обучени според меѓународните стандарди на оваа програма кои што ќе можат на децата да им го поттикнат оној развој на нивниот мозочен потенцијал, целосниот мозочен потенцијал, двете хемисфери во мозокот да се развиваат истовремено. За успешноста на Брејно Брејн центарот говорат бројните трофеи и медали на учениците и тренерите, освоени на четирите државни надпревари одржани во Скопје во 2012, 2013, 2015 и 2016 година, како и на меѓународните надпревари во Загреб, Хрватска и во Дубај, Обединети Арапски Емирати во 2015 година. Би сакал да ги поканам сите родители и нивните деца кои што се заинтересирани, кои што сакаат да бидат дел од оваа уникатна интернационална едукативна програма во сабота од 10 до 14 часот во просториите на Црвен Крст Охрид ќе биде отворен ден каде што родителите, децата ќе можат да се информираат и да прашаат за се она што ги интересира во врска со оваа програма. Точков истакна дека имаат привилегија и задоволство да бидат домаќини на собственикот на Академијата Брејно Брејн во светски рамки, Анан Субраманијан, кој што е дојден од Индија и кој што ќе го посети овој центар, каде ќе се разговара за идните планови, како и за проблеми и потреби кои ги има центарот Брејно Брејн во Охрид. Во Охрид од 2 до 4 септември ќе гостуваат околу 150 витези темплари од целиот свет како дел од големиот годишен интернационален собир на витези темплари, што за прв пат во историјата на темпларството ќе се одржи во Македонија. Големиот приоритет на Македонија на витезите темплари на Ерусалим од 2 до 4 септември годинава во Охрид ќе биде домакин на над 150 витези темплари од целиот свет кои ќе присуствуваат на големиот годишен интернационален собор на витези темплари, што за прв пат во историјата на темпларството се одржува во Македонија и воопшто на балканските простори. Главната церемонија која ќе биде отворена за медиумите под одредени услови и правила на темпларскиот ред ќе се одржи на 3 септември во 16 часот во Дијамантската сала на хотелот Инакс Горица во Охрид. Според најавите се очекуваат гости од Франција, Германија, Велс, Русија, Романија, Бугарија, Шведска, Србија, Холандија, Белгија, Швајцарија и други земји од Европа, САД и Јужна Америка. Меѓу учесниците на конвенцијата има благородници, политичари и бизнисмени, но имињата се чуваат во тајност. Таен ќе биде и состанокот на големите приори, првите луѓе на темпларските редови, кои неколку часа ќе заседаваат зад затворени врати. На останатиот дел од собирот е предвидена церемонија за именување на десетина витези од Македонија и странство. Гостите ќе имаат можност дел од престојот во Охрид да го поминат во прошетка ни стариот град и посета на црквите, да се запознаат со традиционалната македонска кујна и гостопримство. Минатата година домакин на годишниот собор беше големиот приоритет на Шведска, кој за седиште на церемонијата го избра градот Стокхолм, а до година соборот ќе се одржи во Женева, Швајцарија, соопшти големиот приоритет на темпларите на Македонија. Во Куратица оваа година повторпат се одржува офроуд авантурата Куратица 2016.
И годинава во Куратица ќе се одржи офроуд авантурата Куратица 2016. Право на учество имаат сите заинтересирани, со джипови, велосипеди, мотокрос и љубители на пешачењето. Предвиден е стартот од 8 часот, пред Курајчкото Средсело, преку планината Мазатар, Плакенската планина, Илинска црква, селата Велмеј и Лешани, и пристигнување, сместување кај местноста Тина, 1400 метри надморска височина. Од 14 часот е предвидено сместување логорување. За оваа година е предвидено адреналинско возење на кружна патека, каде ќе имаат можност и гостите неучесници да гледаат едно несекојдневно возење. Во вечерните часови од 19 часот е предвидено прогласување на најдобрите од кружното адреналинско возење. Забавата продолжува до доцните вечерни часови. За сите присутни на самото место ќе можат дополнително да се снабдат со храна од добрата скара и ладен пијалок, која обезбеди организаторот. Следниот ден е предвидено приклучување на турнејата во Демирхисар кај Илинска црква. Објавен јавен повик за подигање на овошни лозови насади, насади со медоносна флора, ароматични зачински растенија, како и набавка на приплоден добиток од регистрирани организации во Република Македонија. Оваа мерка може да ја користат сите индивидуални земјоделски производители кои се регистрирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој за 2016 година го објави јавниот повик за подигање нови овошни и лозови насади, насади со медоносна флора, ароматични зачински растенија. Оваа програма вклучува и набавка на приплоден добиток од регистрирани признаани организации во Република Македонија. Целта на оваа мерка е подобрување на целокупните резултати од работењето на земјоделското стопанство и достигнување на повисоки стандарди од минималните стандарди утврдени со законите од областта на земјоделството или ново воведени стандарди. Критериум за да може да се користат овие средства од програмата за рурален развој за 2016 година треба минимум земјоделецот, односно барателот, да има насадено нов насад со овошје, со лозије и со ароматични зачински растенија на 0,2 хектари, односно на 2000 метри квадратни. Корисник на средствата од оваа програма може да бидат сите индивидуални земјоделски производители кои што се регистрирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Е, сега што се е потребно за да може да се аплицира по оваа програма? Ова година и минатата година, значи последниве две години, пријавувањето оди по електронски пат. Сите баратели, односно индивидуални земјоделски производители или правни лица, треба да ги имаат ажурирано своите податоци во единствениот регистар на земјоделски стопанства при Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Сите заинтересирани за оваа програма можат да се обратат во просториите на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој и да ги добијат потребните информации. Охридскиот ракометен клуб Охрид 2013 го освои третото место на меморијалниот турнир во Прилеп во чест на Миле Нешковски. Избраниците на Горан Андоновски интензивно се подготвуваат за предстојната надпреварувачка сезона, тренирајки по 2-3 пати дневно, а пред почетокот на истата ќе одиграат уште неколку контролни надпревари. Ракометниот клуб Охрид 2013 со освојување на третото место го заврши второто учество на меморијалниот турнир во Прилеп, кој се игра во чест на Миле Нешковски. Избраниците на Горан Андоновски во мечот за бронзеното одличие го совладаа домакинот Прилеп, додека претходно во групата имаа половичен скор, победа над Борец и пораз од Битолски работник. Вчера го игравме последниот натпрева на турнирот во Прилеп, каде го освоивме третото место и бронзениот медал. И секако дека добра инекција за екипата оваа година, која од минатата година напуштија 8 играчи кои беа во првиот состав. Сите си направија подобри договори во други екипи, меѓутоа успеавме да скоцкаме една така
конкретна екипа која може да биде конкурентна со другите во Суперлигата, што покажавме веќе на турнирот во Прилеп. Нема време за одмор и покрај тоа што игравме три надпревари за 4 дена, денес имаме нормално тренинг и се подготвуваме за почетокот на Суперлигата. Оваа година, за разлика од предходната, ќе се надпреварува и нашата младинска екипа, а формираме и пионерска екипа. Така да ракометниот проект во Охрид полекано сигурно се остварува, односно клубот во иднина ќе може да го храни својот прв тим со играчи кои се излезени од својата школа, додаде Андоновски. До почетокот на сезоната ракометарите ќе имаат по 2 до 3 тренинзи дневно, а во следниот период гладиаторите ќе одиграат и неколку контролни надпревари со противници кои допрва ќе бидат одредени. Во спортскиот блог ви известуваме за комплетирањето на екипите кои ќе настапат во нокаут фазата од вториот поред најквалитетен меморијален турнир во Охрид во мал фудбал Климент Колески. Во два и за Грин Слем турнирот US Open, каде светскиот рекет број 1 се пласираше во второто коло преку Јиржи Јановик од Полска, а на крајот од мечот во свој стил предизвика и бура од позитивни реакции на Артур Еш Арената, откако го запеа рефренот од легендарниот сингл на Фил Колин «I Can Dance». Синоќа со одигрувањето на последните три надпревари од групната фаза се комплетираа и екипите, кои ќе настапуваат во нокаут фазата на вториот меморијален турнир во мал фудбал Климент Колески. 16 екипи ќе бидат дел од елиминационите надпревари, кои ќе започнат да се играат од среда 31 август. Први две екипи кои ќе излезат на теренот во борба за пласман во четвртфиналето се Виспој и Скопско. Надпревар кој својот старт ќе го има во 20 часот. Во 21 часот е дуелот помеѓу Сопотница и Океанија. Во 22 часот силите ќе ги одмерат Мистер и Житолеп, додека во последниот термин од 23 часот ќе се сретнат Црна река со Кармен Бау Центар. Следниот ден се играат останатите 4 надпревари, а таму АСП пак ќе игра против Сатеска, Латераса против Вила Хармони, Бел Мерцедес ќе брка пласман во следната фаза против Еко Шпар и Брник Битола во последниот осмина финален надпревар ќе се судри со екипата на Кафе Бар Шила. Уште денеска сонце, од утре промена на времето. Во среда попладни и кон крајот на денот ќе има зголемување на облачноста и услови за краткотраен локален дожд со ретки грмежи, а в четврток на повеќе места ќе биде нестабилно облачно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, кога ќе има и услови за локална појава на невреме со град. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот. Останете и понатаму со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.